Синодот на Македонската православна црква не е известен за тоа што се разговарало на средбата помеѓу македонскиот амбасадор во Турција Звонко Муцунски и Вселенскиот патријарх Вартоломеј во седиштето на Патријаршијата во Цариград на 27 минатиот месец. За таа средба тие дознале од медиумите. Ова денеска во Прилеп го изјави митрополитот Преспанско-Пелагонски Петар, кој истакна дека воопшто не им се познати темите за кои што се разговарало на таа средба и дека тие како црква сѐ уште немале никаков знак од Цариград за започнување на официјални преговори за добивање на автокефалност на нашата црква. Тоа имавме испратено едно писмо до Вселенската патријаршија, до Вселенскиот патријарх и чекаме натаму одговор. Најверојатно кога ќе се создадат условите, можностите, приликите за да се отпочнат званични разговори, зашто досега овие разговори што беа незванични беа. Според владиката Петар, посетата на премиерот Ципрас и политичкото приближување на двете земји би можело да го забрза процесот на добивање на Томосот Фанар. Секако дека може да придонесат за признавањето и ние знаевме и кажав јас своевремено дека решавањето на проблемот со името на нашата држава, односно она што беше проблем за Грците, е проблем исто така за односите на Македонската православна црква со другите помесни православни цркви, особено со Вселенската патријаршија и црквите од јазичното грчко подрачје. Владиката Петар остана на ставот дека признавањето на МПЦ може да дојде единствено од Цариград, а не преку некоја друга православна црква.